Деновиве, во просторот на Старо Матично, беше одржана работилница под наслов „Лаги и емоции“. Работилницата беше во организација и водство на психотерапевтот Данче Пауновска, членка на Македонската асоцијација на психолози и психотерапевти. Целта на работилницата беше да се научи како преку експресија на емоциите да се препознаат лагата и вистината кај поединецот. Ако лагите бараат самоприкривање, а не фалсификување на емоцијата, тогаш криењето е многу тешка работа. Лесно е да се скрие емоција која ја нема, а потешко е да се скрие емоција што се доживува во тој момент, особено ако чувството е силно. Најдобра маска е лажната емоција, не само што мами, туку е најдобра камуфлажа. Фалсификат емоциите можат да спречат скриената емоција да протече. Со помош на интерактивни вежби, со учесниците беа демонстрирани методите на откривање. Секоја од вежбите беше пропратена со аплаузи и овации од публиката која беше битно задоволна од работилницата. Во преполната сала доминираше сигурното излагање на Пауновска, која одлично ги постави вежбите кои им беа поделени на учесниците. За одбележување е дека ова беше авангардна работилница надвор од клишејата и беше надополнета со учество на модератор и дел од учесниците. На учесниците во работилницата им беа поделени сертификати за партиципација во истата. Инаку, ова е прва работилница од неколкуте кои следат на таа тема емоции во организација на Центарот за психологија и психотерапија „Селф“, со кој раководи Пауновска. Инаку, Пауновска има долгогодишно искуство во организирање на психолошки и мотивациски работилници, меѓу другото, таа е колумнист за порталот „Слободен свет“, каде што пишува на тема психотерапија. Во иднина таа планира и циклус емисии каде што ќе ги презентира своите методи на работа пред пошироката македонска.